Христијан, помина пола сезона од твоите настапи, тренинзи во одбојкарскиот клуб Триглав од Крајн. Дали можеме да кажеме дека веќе се прилагоди на тимот, на играта и на очекувањата на тренерот и управата? Па јас би рекол дека во прв момент кога дојдов, дефинитивно имаше голема разлика од тоа што го трениравме тука, почнувајќи од самиот начин на тренирање, па до системот на играње, до играчите и секако до јазичната бариера. Најголемиот дел од играчите во клубот се словенци, така да постојано се зборува словенечки. Дефинитивно ми требаше околу 2 до 3 недели да се навикнам на тие услови, да сватам што точно тренерите сакаат од нас, што точно очекуваат од оваа сезона. Но мислам дека можам да кажам со сигурност дека веќе се вклопив во тој тим, дека играчите ме прифатија, стекнав пријателства и мислам дека ги исполнуваме очекувањата на тренерот. Ти си среден блокер. Која е таа конкуренција, најмлад си помеѓу нив? Која е таа конкуренција која што имаш во самиот тим? И што е тоа што го уведе од оваа пола веќе помината сезона? Што треба да постигнеш да дојдеш до таа прва постава? Претпоставувам дека целиш кон тоа. Па да, тоа ми е целта. Јас сум најмлад помеѓу средните блокери, а и помеѓу играчите. Би рекол дека треба уште искуство да стекнам. Дефинитивно они имаат повеќе искуство, имаат тренирано полов период на тоа високо ниво што играме таму. Но мислам дека за почеток ова е дефинитивно добар чекор во мојата кариера од претходниот мој клуб во Велес. Така да ја не се брзам со моите очекувања, но секако се трудам да ги постигнем во што е можно пократок период. Што е поразлично од Македонија кога одбојката е во прашање и кога клубовите одбојкарски се во прашање? Значи една споредба, например, што е тоа што е поразлично? Дали, например, тактиката тренерска се гради на поинаков начин? Како тече подготовката на самите играчи? Па јас би рекол дека има стварно многу големи разлики од цела одбојкарска лига, но и од клуб до клуб. Дефинитивно имаме многу посериозни припреми за секоја утакмица. Тренерите ни помагаат да анализираме противничката екипа, анализираме претходни утакмици, каде ние можеме да се подобриме, кои се слабостите на противничките екипи, за да ги искористиме за нашата цел да победиме. Исто така самиот систем на играта е многу поразличен. Секој играч си ги знае своите должности, што треба да направи во играта и својата одговорност. Исто така една работа што нашиот тренер многу цврсто инсистира да ја научиме и да ја стекнеме е тимска одговорност. Да бидеме тука еден за друг, доколку еден играч има лош ден, не може да игра на највисоко ниво во моментот, другите играчи да покријат, да не се осети дека цел тим страда поради одредена ситуација. Го спомна тренерот, да му го слушнеме името и презимето и дали тој е човекот кој што, например, бара од вас задолжителен карантин пред секој настап? Па, нашиот тренер Сашо Роб е дефинитивно многу принципиелен, но исто така има разбирање за нас дека ние сме се уште студенти, дека не сме целосно професионални спортисти, да ни се состои секој ден само од спортот и ништо друго. Така да не можеме да имаме целосен карантин, но сепак бара одговорно понашање од сите играчи, да бидеме спремни и одморени за секоја утакмица, за секој тренинг, почнувајќи од понеделник па се до сабота. Колку често во текот на денот имате тренинзи или неделно? Претпоставувам дека се дневни и од што се состојат тренинзите? Моментално додека сме во сезоната, имаме по еднождневно тренинг. Тренинзите се состојат од техника, вежбање на системот, уигравање на играчите. Исто така имаме физички и кондициони тренинзи,
Воглавно тие ни ги одржува тренерот што ни е за фитнес. Имаме прилично захтевна рутина во одделот за теретана, но сето тоа е вклопено на таков начин за кога ќе дојде сабота на утакмица да бидеме сепак одморени, да бидеме спремни и да можеме да дадеме се од себе. Можам да заклучам дека со вас работи, значи целиот тим. Тука предпоставувам дека има посебни тренери за посебни градење на посебни ваши капацитети и вештини. Колку е бројот? Дали имаш... Да, моментално имаме 4 тренери во клубот, од кои двајца се задолжени за нашата техника, за играта, и двајца се задолжени за нашата физичка спремност, за теретана, за кондиција, за да спречиме пат во играта? За да спречиме повреди, и исто така да напредуваме. Дали психологот е исто така со вас? Имате ли таква можност, читајки? Знам дека клубовите кои што преферираат кон Европа градат цел еден тим кој што се состои од стручни лица кои што помагаат во различни области, или пак само е четворката која што веќе ја наведе? Па ја би рекол дека наш најголем психолог во нашиот клуб е Сашо, нашиот тренер. Он е секогаш отворен за разговор, за да помогне кога имаме прашања, дали во врска со играта, дали во врска со некој стрес што го имаме во факултетот, да знае кои ни се очекувањата, што можеме да направиме со тие услови што ги имаме, и секогаш покажал многу големо разбирање кон сите, така да немаме посебен психолог, но би рекол дека нашиот главен тренер Сашо е всушност психологот на екипата. Колку спортисти, колку одбојкари и активно тренираат, значи вежбаат за клубот? Клубот предпоставувам дека се надпреварува, не предпоставувам, сигурно сум првата лига, тоа веќе го знам од порано. И како помина овој прв дел на оваа сезона? Зборувам за одбојкарскиот клуб Триглав Краин, значи колку надпревари одигравте, колку пати победивте, колку пати изгубивте? До сега мислам дека се трудиме највеќе што можеме да ги исполниме очекувањата и барањата од тренерот. Ние во претходната сезона завршивме 4-то место. Уште на почетокот на оваа сезона тренерот кажа дека целта е оваа година да бидеме подобри, како што секој клуб се надева да биде. Така да оваа година ни е целта да бидеме во првите 3, да освоиме медал. Сега за сега сме 4-то место на табелата. Сме само 3 бода позади екипата што е на 3-то место. Во клубот моментално тренираме 12 играчи. Колку од нив сте словенци, рече поголемиот дел се словенци, а колку сте, за жал мораме да кажеме, странци? Па во клубот моментално сме само тројца. Во клубот моментално сме само тројца странци. Другите се сите од Словенија, јас сум од Македонија и имаме 20 играчи од Црна Гора. Христијан, помина првата сезона, првиот дел од сезоната, се извинувам, доаѓа вториот дел. Колку беше твојот придонес? Дали си се оцени сам? Си направи ли оценка на твојот личен придонес и кои се твоите очекувања од играта, од борбата за третото место во 2024 година? Па јас моментално сум задоволен од мојот напредок во клубот. Не би рекол дека имам допринесено некои значителни придонеси, но сепак ја моментално сум млад, многу напредувам, тренерите упорно работат со сите играчи, така да јас очекувам од следната сезона да почнам да придонесувам до клубот, да се вклопам во тој систем на играта
и да целиме кон тоа трето место. Мислам дека сите го сакаме тоа, сите сме спремни за тоа и дека со толку работа дека ќе успееме да го постигнеме. Искрено и јас себе ве посакувам одбојкарскиот клуб Триглав од Крајни да биде на третата позиција и да ти се оствари оваа твоја желба. Би сакала да те прашам, значи паралелно со твојот ангажман во клубот, фактички редовните тренинзи, секојдневни настапите, ти си веќе и студент на факултетот за електротехника ФЕ при Универзитетот во Љубљана. Како се распоредува времето? Има ли доволно време за се? Па, дефинитивно нема доволно време за се во еден ден, но со многу труд, со многу добар распоред на времето се постигнува. Исто така една голема препрека во почетокот беше јазикот. На факултет моите предавања се на словенечки, но одам на курс за словенечки, играчите во тимот, бидејќи повеќето се словенци, они комуницираат на словенечки, ми помагаат да го совладам јазикот. Би рекол дека факултетот е захтевен, еден од потешките факултети е, но ја сметам дека тоа е тоа што сакам да го учам, да го совладам и колку и да е тешко, ќе дадам се од себе за да ги постигнем и двете работи паралелно. Знаеш што, мислев дека вообичаено спортистите сакаат да студираат на факултетот за физичка култура или ДИФ, мислам дека се вика тоа во Словенија. Зошто не се определи за тој факултет? Па, јас лично не можам да кажам зошто, но едноставно не е тоа што сакам. Не се гледам себе си како еден тренер, како нешто што можам да го работам со тоа. Затоа се решив да се запишем на факултет што ги исполнува моите интереси и моите очекувања од мојата една професија. Значи, во тебе треба да гледаме спортист кој што цели да биде првотимец, кој што цели, претпоставувам, дел од својот живот да му го посвети на спортот или на одбојката во конкретниот случај, но ти треба да бидеш идниот електроинженер. Да. Рече дека освен јазичната бариера која што се совладува, друго нема. Има ли разлика во изведувањето на предавањата, во полагањето на испитите? Како е да се биде, например, студент во Љубљана? Што е тоа што е поразлично од Македонија? Па, ја не сум бил студент тука, но колку што имам дознаено, има стварно големи разлики. Предавањата не можам да оценам колку се различни, но дефинитивно таму имаме позахтевни вежби на кои што мораме да присуствуваме, тие се задолжителни. Имаме исто така лабораториски вежби, каде што работиме и се сретнуваме со проблеми од вистинската професија, не е само теорија. Имате ли со професорите изграден некаков поинаков начин на комуникација? Слушаме од други студенти дека таму, например, професорите сакаат да комуницираат постојано со своите студенти и градат некој пријателски, но сепак професионален однос. Како е на вашиот факултет? Па, би рекол дека е прилично блиско до тоа што кажавте. Професорите секогаш се отворени за соработка, доколку имаме прашања, доколку нешто треба да ни објаснат, доколку сакаме нешто да дознаеме повеќе од тоа што било предадено. Во секој случај е тој професионален однос, но секогаш се отворени за комуникација. За колку години очекуваш да го завршиш факултетот? Па, јас би се надевал дека би го завршил факултетот за 3 до 4 години. Толку што всушност и траат студиите, така? Па да, студиите траат 3 години, но поради спортот си давам некоја виша година и мислам дека за 4 години е потполно доволно време за да го завршам.
ќе останеш да бидеш електроинженер и спортист во Словенија и во Лјубљана, во Кранј, или размислуваш можеби да се вратиш во Велес и во родната Македонија? Па не би рекол дека би останал во Лјубљана, но тоа не е бидејќи би се вратил тука, тоа е бидејќи целап кон појаки клубови, повисоки успеси во спортот, така да мојата крајна цел во секој случај е во Италија, така да јас се надам дека од кога ќе завршам факултетот ќе можам да играм таму, дека ќе напредувам доволно за да се вклопам во таа лига и Беше избрано некој клуб? па немам избрано ни еден клуб, бидејќи сметам дека сите се многу јаки и многу квалитетни клубови, така да би ми било чест во било кој од тие клубови да играм, но секако тоа е за подалеку во мојата кариера. Ти благодарам што одвои време од малкуте денови кои што си тука помеѓу Велешани во својот роден град. И еве искрено ти посакувам во 2024 година да ти се остварат твоите желби. Ви благодарам. Да бидеш преводимец и веќе наредниот пат кога ќе се сретнеме, да ни раскажеш приказна во која што одбојкарскиот клуб Триглав од Кранј ја постигна целта, значи го освои третото место, зашто не, да биде и на второ или прво, на повисоките позиции. Ви благодарам многу. Се надам дека ќе се видиме во следна средба и среќна нова. Среќна нова година. И честит Божик во секој случај, да го испочитуваме тој празник. Христијан, се најдобро. Фала ви.